Ja sam iznad pokupa. Jedan od osnivača te zajednice Čučko Sotir na ansambl od Biljana. Ansambl od Biljana je formiran 1957. godina. Во то време, во Охрид, во поголемите мали, имаше културно-уметнички друштва. Кај што може младите да се збира и да ти работат... Младината. Младината. Во Вараш постоеше културно-уметничко друштво на Ада Филева. Во Кошича постоеше Саш Огнен. Потака имаше воска, ти имае на турско друштво Бедлик. Не, пардон, Кардашлак. И Вашка Мала имаше едно друго и ние се собравме неколку охридени, така како знаевме на инструменти, и решивме да го формираме тој ансамбл Билина. Како што почнахме, ама бевме инспирирани од настапот на Климе Садило, турбадурите охридски стари, слушајќи ги по разни свадби, на разни свечености, и восхитивме се и му се восхитувавме на нивните интерпретации и решиме да го формираме Билена. Во почетокот ансамблот Билена беше со други членови, постари бе тие. Прушка, кога го формиравме тој ансамбл, бев јас, Чичко Сотир, Селман Пател, Джоко Илиевски, Томчо Лукан и Томе Плевнеш. После како поминува години, ансамбло се поднавиеше, после дојде Шуле, Ташко Петрски, дојде Никола Георгиевски, па се анава како што дојде Јосиф, дојде Ао Адам, тој беше под постарите, дојде Јосиф и Буц. Сакам да речам, ансамбло од Билена се уште работат и се уште ги гај тие песни. Една снага. Материјал за ансамбло од Билена навогјавме по стари охридени, кај ќе одевме, ќе ги слушавме кај шо убаво пеат, со магнетофонска лента ќе ги снимевме и после ги обработувавме. Али најголем материјал ни пружеше за ансамбл од Билјана, имаме една охридско преспанска дира. Таа е на песнарица која е печатена 1926 година. Во таа песнарица татко ми Прокопи Поп Стефанија имат собрано 35 песми. И така тие песми ќе ги слушнахме, ќе ги обработевме, и почнахме да ги снимаме. Сотир, дај кажи нешто околу челгаджиството во Охрид, кој бе челгаджи пресадила и тие работи, ги знаеш на ум. Абе, Кузман, колку јас паметувам, а паметвам од 5 години дете, садиловци ги знам, а за Караджулевци само сум слушал, тие пееле и свиреле многу работи, поготово песната 1762 лето, тие откај ними започнало. Е, од Паричев. Откај Караджулевци, па навака веќе ние довде сме дојдени. А од ними имаше еден Димко Китанамче, свиреше на лаута. Јас сакам да ја поврзам сега вака, откај Димко Китанамче, какви измени станале во Чалгиве, во Охрид. Тој се приклучи, значи, Климе Садило, Ном Курте, Димко Китанамче и спасе Чочек, не овај Чочек сега, татко негов. Тој беше еден такан. Тие свиреја и турски, и албански, македонски, бугарски, српски не се сеќавам, али грчки, колку да ми сакаш. Тие беа таков еден такан, а кај ними беше професионалност. Тие беа професионални свирачи. Друга работа немаја. Професионални, не се ноталисти, али професионални. А имаја еден, ушеден имаја, еден Номе Ленар, свиреше и со гајда со нини. Кога одеја по селава на свадби, ја земаја и гајдата. И се праја петмина, еден такан, таков. Ако ќе свиреја за градски работи овдека, се свиреја четворицата. И
А до кај дојдов? До такамот со... А, после смртта Димко Китанамче умре. Тој беше то време, јас кога се сеќавам, беше 65-70 годишен човек. Садиловци млади беа тога. И тој умре. И го замена, Паско Пепелко. Паско Пепелко свиреше бајаги време со ними. Кој ќе се разболеше, Паско го, заменвеше Димче Карче и тој свиреше на лаута. До последно од Адема татко му, а Демиралија, со, тој со ут свиреше. Овие со лаута свиреа, тој свиреше со ут од Адема татко му. За Садиловци, што да ви кажам? Ова беше. И понатака се разделија. Првон свиреше Катил Кире на овај новинаров, што е во Београд, на Македонија, татко му негов. Тој беше ноталиста. Свиреше со Садиловци тројка. Овие левичари, тој десничар беше со десна рака. Ама се искараја едно време. Тој се одели, основа нов оркестар. Тога Тоде Кркул, Кире, кажи го Катил, ајде ми ти Димче Карче. И Дајреджија има еден Ѓуптин. Два така ми имавме ние тога во Охрид. А овие Садиловци беа професионалци. Другите беа кои кондураџија, кои ова, кои она, значи аматери беа. Садиловци наполно беа од то живееа. Тоа беше животна пракса. И веќе дојде кон крајот, се изнемогнаја, остареја. Садило доби пензија, Наум Курте доби пензија. Останаја уште двајца, тројца тамо и така Садиловци престанаја со свирење. Thank you.
bolovanje imam, ni odmor imam, ne se neće imam. Ja. Za kloca si i beš. Nikako je ovo, nikako. Treba se denes ili utre neko. Pa se vikam Adem Bajram. Poteknu vam od muzičko semejstvo na narodni umetnici koji svirele po svadbi vam tam veselbi. Tatko mi svireše na lauto. A brat mi se ogleda na prvite trubaduri ohridski, na sadilo i na kurte. Pa misleći da jedinstveno so leva raka može da se sviri, i to je tako počna da sviri so leva raka. Ja se ogledav na brat mi da sviri so leva, pa mislio da tako treba i ja da sviram so leva, mislim so desna. A imav me jedna jedinstvena violina koja ne služeše i za svirenje po svadbi, i za vežbanje, i za sve. Jedno je interesno što porano, koga nemaše ni televizija, ni radio, jedinstvena razonoda bija tije večerinki, međusedni poseti po rodnini, vamu, tamu, a za srećavo naša ta familija mnogo se peše, pomalu i se piše normalno, zašto to si nozeše i pesma po to. I tako imaše poveće veselba. Sega za razlika od toga sa televizijata, sa videata i sa drugi te raboti. Ja mislim da pomalu se peje. Nekada je u 62. godina, 1962. godina, pristapiv v ansambl od Biljana. To je nekada pred 31. godina. I tako porano dodeka svirevme zajedno sa tatkom i sa braćami, svirevme pretežno po turski svadbi, pomalku po makedonski svadbi, a otkako se priključiv v Biljana, ja zveće se posvetiv celosno, reći si, na makedonska ta narodna muzika. Mislim deka gore dolu ja poznavam, imam iskustvo. Šefe, da se volim sa denevo sa Bulgarija. Sotera. Evo vidiš, možeš pogledati. Soteri. Ja sam Nikola Georgijevski. Členujem u ansamblu Biljana ušte od 74. godine. Svi ti raboti. Desna, a to te treći. Naše to muziciranje е поврзано со многу турнеи, гостувања, како во земјата, така и надвор од неја. Гостувањата почнеа да се осваруваат после снимањето на првите плочи. Првата плоча е снимена негде кај 74-та година, есента. 75-та, втората. После успехот на тие плочи, неминуно дојде и успехот за гостување, покани од сите страни. Бевме поканети 77-та година да гостуваме во Австралија. Во Австралија бевме 40 дена. Дадовме успешни концерти во сите поголеми градови, не се во Австралија.
Ja sam najmladiji od člen, se vika Misa Bajram. U ova grupa rabotam 8 godini, porano bev na privremena rabota u strancu. Tako da tamo Gogajev, ta muzika na bivšata Jugoslavija potjeka fani. Međutova, svekogaš me privlekuvaše ohrickava muzika. Muzikala na Sadilovci, ubavinata na Ohrid. Starata, starogradskata muzika. Tako da, posle izvesno vreme se vrativ u drevni od Ohrid. Imav sreća da se zaposlam v Ohrid, tako da nije nesme profesionalci, se bavime i smo drugi raboti. Imam ta sreća da sviram v ova grupa i presrećen sam, da je gajam ova muzika. Nije kako po mladi generaciji, mora me ova muzika i ponataka da je gajime, tako da i ponataka kje se gaji ova muzika na Sadilovci, na grupata Biljana. Ova muzika što nije svirime popularna među narodom, među starite generacije, tako da su zadovoljstvo je svirime. I mislim da ova muzika nikoga ne može da izgine. Zato što tu kad se ispijani ubavinite na gradu Tohri, stara ta muzika na Sadilovci i patriotska ta muzika koja deneska može mi da reći me da je atraktivna i popularna. Jezerotom i ljubavom ja su solci postavi so kaj će to vizera vobal palja se najdov ja so kaj će to. Muzika zemen ovaka, kako v orkestar, sam počnuli su 27 godina. 28 godina se osniva ovde ka jedna pleh muzika, gradska, Sokoli se vikaja, na vremetu. Preko 60 godina imat i kusur. Tamo naučiš malu noti. Dojde to vreme, 34. godina ojdo vojnik, popravo 33. ojdo vojnik i povtorno sa muzikata ne se zanimava. 36. godina izbegavme Albanije četvorica drugari i u Albanija živehme zatvor. Nema zatvor, se znaj što je. Nema čo da praviš drugo, ili će šaraš ili neko će raboti, će praviš, to beše rabotata. Mene mi tekna jedna ideja i su jedno drugar će Bog da ga oprosti umre. Nekako to i mi predlagaše na bugarski da je ispejme pesnata Ohrid, Ohrid, Krasiv mil da go klajme. Vime, namerata naša ni beše da begame za Bugarija. Arno ima, posle ova vreme, pomina, ja se napisav i na noti i tekstot na bugarski. I ne mi odeše nikade. Išao mi tek na jedan den, jedan Pere Kičejec od Ohrid ovde, postar od mene, mi dade ideja, nekoliko zboroj mi klade, to bi je mnogo interesni, i ja se preprav na makedonski. A ima dokumentacija vo pesnata, deka moja je lično. Dokumentacija ima.
И таму ми вели да го мениш Вистера. Да го мениш Вистера, тој беше еден музикант, свиреше во Српски Кралј овдека. Одевме ние секоја вечер друга ривака и му го позајмивме кајчето. Тој ги имаше под кирија земено, му го позајмивме кајчето на Вистера, ни го даде клучот, му трнавме едно кило вино и недела беше, в август месец, не се сеќавам кој ден беше демек вака, главно знам во август месец беше, избегавме за Албанија. И така песната ја искомбинирахме. Е, сега, овај вели да го мениш овај збор. Не реков, тој ми е документ. Вистер ми го даде кајчето и на основу то песната е створена. Ние пеевме песните од Садила онака изворно, како што ги пееше Садило. Оту тие песми, секоја една песма нивна беше едно... На случка, случајна и нарачена та случка, случајна се испеела песма. И нормално, после стигна понуди, почнахме да свириме во хотелите Палас, Орце Николо, Метропол, Десарет и така на така. Слушајки не народот, со тие песми ние после смртта на Садиловци, кои бевме кој некој нов ансамбал. И слушајќи не тие песни, гостите не ги прихватија и сака радо да ги слушат. Ансамбл од Билјана доби покани, како што каза и преходните мои другари, ние гостувавме во Австралија, во Америка, во Канада, во Шпанија, во Франција, во многу други земји, а од Југославија, бившата Југославија, Белград бевме чести гости. Сме настапували Лјубљана, а во Охрид, односно во Македонија, нема град, во кој град не сме биле по 2-3 пати. До сега ја снимила 6 лонг плеки, меѓу ними една е сребарна, и 3 сингл. Една видеокасета и една заедничка касета. Значи тоа вкупно некако 67-68 песни. Имиџот на Билјана бил старогардски песни. Имиџ, а најубави песми што ги досега Билјана испела, тоа е песмата за од Прличев, 1762 лето. Како што било случајот со Македонија, така и сега. Други песми имаме за Джорджета, за Зарчета, за Фросина, за Фанчо де Вокалишта и многу други.